Na Zoom linija го имам господин Петар Богоевски. Петар, добро утро. Добро утро, благодарам на покана. Не сме се виделе одамна, ама еве шанса е сега да поразговараме за бидејќи се договараме. Ја и во моментов не ве гледам, има некој проблем со вашата камера, веројатно. Ја одлично ве гледаме. Веројатно дека вие сте окей со мојата слика. Се е перфектно и звукот е добар, така што важно е ние да ве видиме, а вие вака посеќавање. Петар, завршија двата партиски конгреси, едниот вореден со избори на нов председател во СДСМ, другиот бредовен со реизбор на Мицкоски во ВМРО-ДПМНЕ. Ајде една, да речем, кратка оценка за тоа како гледаш прво на двата конгреси и на тоа што се случуваше на нив. После толку убав прилог за нова година и за дечината, мораме да се свртиме на политиката. Двата вчерашни настани, односно реизборот на лидери на двете доминантни партии на македонската политичка сцена, според мене поминаа во знакот на две клучни пораки. СДСМ ќе се обединува, а ВМРО-ДПМНЕ менува доктрина. Значи, не беше нешто посебно ново со реизборот на Христијан, него новата доктрина. СДСМ, мислам дека е промаршија темата комплетно, бидејќи они нема со што да се обединуваат, бидејќи СДСМ не ги изгуби локалните избори од своето партиско членство. Сите членови на СДСМ си гласаа на локалните избори, масовно излегоа, и СДСМ нема внатрешен проблем во партијата. Напротив, владата на Заев ги разочара антигуревистите во Македонија. И тие се тие кои не излегоа на гласање за да дадат поддршка да продолжи тој тип на политики на таа влада. Така да нелогично е да се обединува СДСМ со луѓе кои никогаш не биле во СДСМ. И ми е промажена целата стратегија и она на која се почива новата политика на новиот лидер Ковачевски. А од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ... Може ли тука да направиме само еден мал прекин, бидејќи и Ѓуристана Марковска е во студиото, па пред да преди на ВМРО-ДПМНЕ да видам што е ставот госпоѓа Марковска на ова констатација на Петар, дека практично СДСМ со вчерашниот вореден изборен конгрес ја промашува темата, бидејќи тие мисле дека проблемот им е обидувањето во партијата, а не она што го предизвикуваат како реакција во пошироката јавност, особено помеѓу оние кои не се партиски членови на СДСМ. Ја само ќе кажам дека и двата конгреса беа пригодни, со тоа што сум пријатно изненадена од ново говорот на Христијан Мицковски, во кој што немаше патетика, немаше поетско изразување во смисол на црнила, имаше дека живееме во траурно време, меѓутоа веројатно ги го сменил составот на луѓето кои го советуваат од причина што немаше и напади, заради тоа што ниту една партија на власт, на во опозиција не доаѓа ако не понуди некој нов програм, без при тоа се разбира да ги нападја постоечките кои што исто така добиле на избори. Од друга страна, конгресот на СДСМ, со оглед на тоа дека се работи за нов млад кадар, ја користам приликата и нему и се разбира на Христијан Мицковски да им честитам на изборот, и тој беше пригоден. Не сметам дека не треба обединување, напротив, разединувањето во ВМРО-ДПМНЕ е гласно, јавно, пред камери, пред телевизија, за разлика од разединувањето на СДСМ, кои што се прилично со свилен гајтан, односно обвиени со некоја мистериозна нота, и мислам дека точно се рече дека е потребно обединување на тие формално непостоечки, а вистински постоечки крила во партијата. Петар, ВМРО-ДПМНЕ, нова доктрина, Мицкоски во ново светло. Патем биде речено да констатирам дека не собра, ајде не би рекол храброст, туку пристојност да му честитаат на... Тоа сакам да кажам. Избраниот нов председател. И двајцата треба да се честитаат еден на друг, тоа е политичка култура. Петар? Јас би одел во посуштински дискусии. Честитките се нешто како овие честитките за нова година.
се мразат, се мразат роднините, се испраќаат честитки преку пошта и тоа лицемерие никогаш не било својствено за мене. А ВМРО ДПМН е, јас за жал не може, не ја имам добиено се уште целосната форма на доктрината, но имаш објавен материјал и поглед на делови од она што беше достапно за мене електронски од таа доктрина. Морам да забележам дека ништо ново не, суштинско нема во таа доктрина, освен бришкање на демохристијанството како определба. Емисијата е кратка за да говорам нели за идеолошките определби, меѓутоа она кој се обидува ВМРО ДПМ да го направи, тоа е отварање кон левица, односно левото. Попрасател Николовски кажа дека ВМРО оди и малку лево. Мислам дека ВМРО ДПМ е на вратот си обеси камен, карпа, Титаник, тоа се вика левица на господинот Апасиев. Акцијата за пат на владата на господинот Заев не успеа токму ради коалицирањето или акционирањето заедничко со левица на Апасиев. Секако и формирање на нова влада нема да успее поради тој Титаник на вратот на опозицијата. Идната опозиција или реорганизирање на опозицијата би бил попрецизен, кој треба да се случи во земјава, за нужната промена, итна промена на владата со која наполно се согласувам со Митковски, мора да биде без било какви левичарски елементи, вклучително и такви национал-социалистички или квази левичарски елементи како левица на Пасиев. Да, тоа не е опозиција. И тоа е, извинете, само за доцината уште една реченица, и тоа, ако веќе станало доктринална определба на ВМРО ДПМН, тогаш тоа ќе биде причина за многу сериозно застранување на македонската десница, бидејќи граѓаните, а не јас, одлучија Мицковски да ја води опозицијата во Република Македонија. Джугстана, оваа констатација на Богоевски дека на Петар дека доктрината всушност подразбира нова на ВМРО ДПМН е приближување кон левица. Дали е тоа формулата со која ќе се руши и дали по таа формула може да се создаде нова влада? Не. Прво, веројатно, бришењето на демохристијанството е последица на тоа што ќе се случува во ЕПП, Народните партии во Европскиот парламент, заради тоа што и таму има навестување дека истите ќе се поделат во делот на христијанскиот дел и во другиот дел кој што повеќе ќе се радикализира. Јас повеќе го сватив од аспект на тоа дека религиски не ни е битна определбата, бидејќи демохристијанството го подразбира христијанството и негување на неговите водечки квалитети и дека партијата е отворена за сите, како што впрочем отворена и за сег и до сега. Мислам дека се работи за еден повеќе жаргон, бидејќи во Македонија вистинска десница и левица немаме, туку за жал имаме популисти. Популистите практично тој популизам како правец ја заменува, ги заменува вистинските вредности на демократијата и за жал тоа не е присутно само во Македонија. Популизмот е водичка сила и кај левите и кај десните. Да, популизмот инаку не мора да подразбира идеологија. Петар Богоевски мисли дека на Македонија се потребни итни избори, како што и се залага и инсистира Христијан Мицковски. Вие мислите дека во Македонија се потребни итни воредни избори? Па јас мислам дека покрај сите овие погаѓања и све што стигнавме до еден висок степен на политичка криза, а економската веќе одамна ја живееме, а велиме кога ќе настапи, дека треба да им дадеме шанса макар од 6 до 8 месеци на ново избраните луѓе, да видиме дали ќе успеат во тој временски рок истите да ја вратат државата во некое ново течение, односно да воспостават верување во системите на државата. Каква ќе биде и за двајцата прашање, еве, ќе се навратам на Петар. Петар, како очекуваш да биде СДСМ после Заев? Вчера на вчерашниот ден заврши формално ерата на груевизмот. Таа започна со незиниот подем, а незиниот пат е историски и суштински поврзан со Зоран Заев.
глевизмот својот пат го имаше, ако сакаме да го опишеме падот на глевизмот, со една реченица или еден збор, тоа е Зоран Заев. Заменувањето на Зоран Заев од лидерската позиција во СДСМ и сега и од премиерската позиција, де факто ја завршува таа крива во она, знаете, движење на политичките текови во земјата и веќе влегуваме во една нова фаза каде што лидерите постепено ќе губат својата улога во обшеството генерално. Ќе се појават многу похрабри луѓе и ќе бидат многу нови движења и политички партии. Ќе паднат митовите за големите лидери, за страво почита кон лидерите. И мислам дека генерално повлекувањето на Заев беше нужен чин после неуспехот на Заев да го расформира или да тотално поништи или системот на гревизмот да го демонтира. Уништи, а во друга страна Заев само го употреби системот на гревизмот за воспоставување или столичување на својата власт. Така да неговиот пат е многу позитивен на политичката сцена во земјава. Дјугистана, СДСМ после Заев, бидејќи Петар мисли дека влегуваме во една нова, многу подемократска епоха, каде што лидерите не би да толку наметнати и важни како досега. Не знам како би се случило тоа, од причина што клиентелизмот не е вкоренет буквално во порите на секој сегмент на обштеството, кај сите граѓани и вие веќе имате луѓе кои што ви викаат вака. Јас можам да бидам најдобриот во својата средина. Доколку не сум приклонет лево или десно, јас не припаѓам никаде. Или треба да ја напуштам државата, да тоа што моите квалитети не ги согледува никој. Тоа го имаме и лево и десно. Вчера Ковачевски во своето постизборно обраќање, да, па мислам дека 10 пати го спомна зборот професионалци и професионализам, так, и така натаму. Не е ли тоа некаков отклон повеќе кон... Тоа е отклон повеќе кон барање на луѓе кои што се нови лица во политиката, луѓе кои што не се оптеретени со хипотеки, луѓе кои што сакаат да направат вистински промени и доколку тоа го направи, јас искрено ќе бидам среќна и задоволна, меѓутоа за такво нешто да направите, треба да имате разбирање и кон другата страна. Затоа што не е нова доктрина, ако вие велите дека ние треба да имаме чекор во Европската Унија, не ги споменуваме старите, а само пред неколку дена од високото раководство и челници на ВМРО-ДПМНЕ слушневме, нема да имаме почеток на пристапните договори и нема да имаме никаква можност за влегување во Европската Унија, барем не годинава, па дури цела 2022. Да се докажам. Да, што да. Тоа значи? Тоа значи дека ние една политика имаме за надвор, една политика за внатре. И тоа продолжува. Доколку ние добиевме сега членство, бидејќи една недела забрзано почна да се зборува во ВМРО-ДПМНЕ за влезот во Европската Унија, здравување и се, отколку се добија негативните сигнали, сето тоа се замре и се сведе на еден сеирџиски триумфализам. Ние во Македонија или ќе имаме заеднички нецрвени линии, заеднички линии на кои што ќе се стреми државата и за кои што треба, мислам, да се направат во овој момент, еве, нов лидер, нова идеологија или втора епоха, како што е нарекува Мицковски, кои што во овој момент гледам дека би можеле барем да бидат обединети од страна на председателот Пендаровски, бидејќи се уште е тој фигура кое што е избрана на легални и легитимни избори. Легитимни заради тоа што е избран на непосредни избори, а легални затоа што стојат 51% од населението за него. Петар, можна ли е нова ера во ВМРО-ДПМНЕ со практично старите политики кон големите надворешни прашања, кон договорите, кон преговорите, кон тоа дека ќе се поништуваат или дека евентуално ќе се избегнуваат така како... И дури нема да се прифаќаат, бидејќи Мицковски рече дека неговата партија не прифаќа каков било договор кој што ќе биде постигнат помеѓу оваа влада и бугарската страна, доколку воопшто се постигне. Само една реченица за предходното прашање. Обраќањето на господинот Ковачевски за мене беше повеќе фолклор. Тоа повторување 30 пати професионалци, е малце фолклорно, знаете, сите тоа го зборуваме постојано, при тоа никој не дефинира што значи тоа професионалец. Добро, ама не може да очекувате дека во поздравен приговор говор од 5 минути после избори дека ќе направи докторска дисертација на тема професионалец. Не, зашто не би бил некој професионалец што е и партиски член.
На Малце пример. се наметнува тука една лоша, еден лош печаток во јавноста, дека луѓето кои долги години се бориме во политиката, имаме некој грев на душата, а оние кои се седат комотно дома, уживаат и гледаат сеир, они се чистите. Тоа е малце непринципиално, се многу непринципиално. Испаѓа дека борците сме нечисти, а оние борци по Јорган планина се чисти. Нешто слично како 48-ма. Нели, среќна нова 48-ма. Но, Христијан Мисковски, да, има храбар обид, се обидува да се представи како нова ера, односно сака да излези од неговата судбина на постгруевизам. На мандатот на Мисковски во ВМРО-ДПМН, која јас би пишувал едно историско градиво, едно четиво, би го напишал како постгруевистичка фаза. Мисковски сака да излези од тој ореол, сака да излези од таа форма и да биде така перцепиран се уште, и се обидува тоа од пет нежири да го направи, со сите методи и она што успеа да го прикаже вчера, при тоа да не ги навреди чувствата на огромниот број граѓани и членови на ВМРО-ДПМН, кои длабоко го почитуваат ликот и делото на претходниот председател. Јас се надевам дека Христијан ќе успее во таа смисла, бидејќи на крајот на краиштата имаше два концепти на реформи во ВМРО-ДПМН. Јас за тоа можам да говорам, бидејќи сум еден од лидерите, нели, на реформите во таа партија. Едниот концепт беше, условно кажано, на реформаторите, другиот концепт за реформи беше на Мицковски. А концептот на Мицковски беше легитимиран од граѓаните на претходните парламентарни избори, бидејќи имаше и алтернатива граѓаните да изберат поинакви политики. Граѓаните со огромно мнозинство му дадува поддршка на политиките на Христијан. Петар, тука ќе мора, тука ќе мора да... Абсолютно легитимно е, значи абсолютно легитимно е сега да он се обиде по негово наоѓање, негово видување и негови идеи како понатаму би се развила опозиционата сцена, да ја, во условно кажано, реформира, реорганизира, она што јас го користам како нов термин, за да не биде прецепиран како некој си континуитет од претходното дејство. Тука, Петар, ќе морам да те прекинам, бидејќи времето не истекува, добри се поентите и таа мислам дека е формирана. Ти благодарам за ова утринско брифирање. Само уште да ја прашам Джуистана, можна ли ја реформа во ВМРО-ДПМН по овие линии за кои што и Петар Богоевски говори? Па се жалам што не е тука, Петар, меѓутоа тоа беше јавно обраќање кон Мицковски, пошто го нарекува Христијан, можеби се блиски, јас не сум, за тоа да води смет за професионалците во кои што и себе си веројатно се смета да бидат во редовите на партијата. Може би звучи грубо, ама така е. Меѓутоа, оној дел што беше не реформатори, не се сета, тука имаше искрени луѓе кои што беа луѓе кои што навистина сакаа реформи, меѓутоа имаше и луѓе додека тоа го сватат што викаат власите, веројатно јас бев во тие, дека тоа се луѓе инструирани, може би од Мицковски, може би од некој друг, тоа е од неговите советници, со цел да му ги извојат луѓето кои може би му правиле проблеми на самиот Христијан Мицковски во партијата да внесе некои промени. Тоа се два спротиставени концепти. Мислам дека Петар, теории, ти гледам... теории на заговори. Да. А мислам дека тоа би било сега за нова дебата од до 20-ти да минути. Ви благодарам и на двајцата. Мислам дека да преспе една брза оценка за вчерашниот ден. Благодарам.